Денеска во просторите на Овчина Кочани градоначалникот Лјупчо Папазов одржа средба со крводарителите по повод 17. март, ден на формирање на Црвениот крст на Република Северна Македонија и ден на крводарителството во Република Северна Македонија. Градоначалникот најнапред ја изрази огромната благодарност кон крводарителите, искажувајќи ја поддршката за нивната благородна и хумана мисија. Крводарителите истакнаа дека во периодот кој следи ќе се насочат кон организирање на повеќе вакви крводарителски акции, каде сакаат да имаат поголемо вклучување на младите, како и на бизнис секторот.